Од струмичките села Водоча и Велјуса тргна теренската вакцинација во Струмичко. Медицински тим на Здравствен дом Струмица пристигна во селата Поделеница. Уште првиот ден граѓаните беа информирани за можноста да се вакцинираат во нивното место. Првиот ден од теренската вакцинација во Струмичко поминува со голема заинтересираност на локалните жители. Десетици граѓани чекаат да дојдат на ред за вакцинација. Во овие населени места, каде има останато претежно стари граѓани, теренската вакцинација велат им била големо олеснување. Многу добро, зашто се обтретено да одеме Струмица па да закажеме на таа жешко многу. А тука на лице место се многу подобро. Ние воза сме старте, за нас е многу подобро. Ние се сме сами, тука чера се збираме и кажаме од ке дојдеме. Сите, подобро што ќе одаме, кога можеме, кога не можеме, са тука убаво дома. Да не одиме на друго место тука кој има подобро е. Имавте ли план да се вакцинирате или да поттикна тоа што ќе има во вашето? Не, имав план да се вакцинирам и бев пријавен, ама не добив мој термин и затоа сега сум тука. Лекарите велат дека вакцинацијата тече без проблеми. Се аплицира вакцината на кинескиот производител Синовак. Па мислам дека ќе нема проблеми, значи за сега се е во ред, вакцинацијата тече нормално, како и досега на пунктовите. Очекуваме голема излезеност и заинтересираност и апелираме до граѓаните да се вакцинираат. Теренска вакцинација има и во останатите 9 општини во југоистокот. Тимови на здравствените домови треба да поминат во сите населени места.